Околу 30 клупи ќе бидат поставени на различни локации во Штип. Од денес ИСАР започна со нивно монтирање, а локациите се одбрани според барањата на граѓаните. Па моментално на 30 локации, во 16 локации во градот ќе бидат поставени клупите, има уште 14 слободни клупи, ќе бидат поставени на барање на граѓаните на Велко Влаховиќ, на улица Сутеска, во Автокоманда имаме, на Сремски фронт имаме барање за поставување на клупи, имаме барање за поставување на клупи кај Промајата, така да секаде каде што е возможно и каде што не пречи на сообраќајот и на движење на пешаците, ќе бидат поставени клупи. До сега се пристигнати 16 барања и се поставени исто толку клупи. Слободни за поставување во моментов има уште 14. Ги повикуваме сите граѓани каде што мислат дека треба да има клупа и каде што имаат потреба од клупа да се јават во нашето јавно претпријатие со барање. Доколку можеме, ќе излеземе во пресрет, доколку е возможно таму да се постави клупа, ќе излеземе во пресрет. Од Штипски ИСАР најавуваат дека во план им е до крајот на годината да обезбедат уште дополнителни 30 клупи, кои исто така ќе бидат распоредени низ штипските населби, поточно онаму каде што граѓаните ќе побараат. Со ова бројот на поставени клупи во градот ќе се заокружи на 60.